2,3 милиони евра ќе ги поврзат Македонска Каменица и Саса со асфалт. Станува збор за растојание од околу 10 километри, кое е од огромно значење за овдешните жители, но и за најголемиот индустриски капацитет во општината, рудникот Саса. Дека се работи за пат со должина од 10 километри и инвестициона вредност од 2,3 милиони евра, е инвестиција која што е многу значајна на одредена делница која што со години не била ниту санирана, ниту реконструирана, а денес се врши целосно, темелно реконструирање на целиот овој пат со максимална реконструкција, вадење на тампонскиот слој, поставување на нов слој на тампон и два слоја на асфалт од 15 сантиметри, ширината на патот е 5,5 метри. Населеното место Саса, а особено рудникот, се срцето на Македонска Каменица и инвестициите во овој дел се инвестиции во развој на локалната економија. Со целосно завршување на овој за нас многу значаен проект, значително ќе се зголеми квалитетот, мобилноста, но и безбедноста на сите жители, посебно на жителите кои што гравитираат, а тоа се најголемите населени места, село Саса и село Моштица, но и големиот економски гигант, рудникот Саса, со вработените во компанијата. Инвестицијата во Македонска Каменица е само дел од државните инвестиции во патната инфраструктура на истокот. Источниот регион, од слепо црево во државата, денеска е регион кој што навистина е со многу развиена инфраструктура, со квалитетна инфраструктура, по која што можат да се движат и граѓаните, но и да се развива бизнис секторот овде. Денес имаме целосно рехабилитиран пат од Кочани до Македонска Каменица, но и се гради новиот пат од Штип до Кочани, тоа е експресниот пат, првата делница е готова, втората делница веќе имаме прогрес од некаде 27 проценти и со вредност од некаде 18 милиони евра. Само во и околу Македонска Каменица, вкупни инвестиции во инфраструктурата се околу 23 милиони евра.